како што видовте по промото, односно како што видовте во промото, веќе следува вториот разговор за ова утро. Нашата Искра со гостинот се веќе подготвени на своите места. Гостин во студиото во вториот разговор е Драги Змијанац од првата детска амбасада во светот Меѓеши. Добро ви утро, добро ни дојдовте во утринската програма. Добро. Денес е Светскиот ден за борба против злоупотреба на детскиот труд. Претпоставувам, детската амбасада има низа активности, како ќе го одбележи овој ден? Па добро, со години наназад се занимава токму детската амбасада со 32 години, да, по 365 дена. Така, да. Да, добро утро. Добро ве најдов. Да, сите ве знаат како основач на првата детска амбасада во светот Меѓеши, но јас би сакала да ве најавам како што ве пишува на Википедија. Така убаво некако ми е срочено, не секој Еден од основачите. Еден од основачите. Не секого го има на Википедија, таму вели Драги Змијанац, македонски општественик, хуманитарец и деец во невладиниот сектор. Така што има многу да се пополни на емисија само зборувајќи за вас, има само зборувајќи за Меѓаши, но со оглед на денот, Меѓународниот ден на борба против злоупотреба на детскиот труд, мислам дека главен акцент секако ќе ставиме на тоа. Но за самиот почеток, мислам дека е најлогично да започнеме да дефинираме малку што значи злоупотреба на детски труд, затоа што тоа не значи само физичка работа. Да, мора да се направи дистинкција во употреба на детскиот труд за домашни обврски, задачи, помагање, во секојдневието споделување со братче, сестричка, родители, баба, дедо и така натаму, и злоупотреба кога децата се принудени да питаат, да обезбедуваат егзистенција за своите родители, а има и уште полоши форми, сексуална злоупотреба, трговија со деца, па дури и деца војници кои се принудени да војуваат во туѓи интереси. Самата дефиниција борба против злоупотреба на детскиот труд значи дека ја има оваа појава и дека треба да се бориме 365 дена. Инаку Конвенцијата 182, донесена од Меѓународната организација на трудот 89-та, во Македонија е ратификувана 2002-а, и има многу што да се направи за да се подобри ситуацијата. Имаме ние наши препораки кои постојано ги насочуваме кон донесувачите на одлуки, тие кои креираат политики за добробит на децата, заштита на децата со секако буџетски импликации, а тоа е рано вклучување на децата во градинка. Да. Да, ја би зборувала малку подоцна за тоа, со оглед на тоа што, нели, самите велите дека за да се дојде до решението, прво треба да се детектира проблемот. Самиот проблем. Сакам малку се задржам за ова, околу самата дефиниција што споменавме, нели, и околу злоупотребата, и физичката работа, и детска порнографија, сексуална злоупотреба, деца војници особено. Дали сето ова што го наброивте го има кај нас? Се освен деца војници, бидејќи конфликтот заврши 2001-ва, немаме, не сме во воена состојба. Меѓутоа, се регрутираат деца во другите конфликтни подрачја во светот. За жал, се повеќе такви ги има во светот и се повеќе се намалува границата на регрутирање на помладите во висококонфликтните воени зони. Ние од тоа сме поштедени, но не сме поштедени од детска порнографија, сексуална злоупотреба, трговија со деца, злоупотреба на детскиот труд, питачење, продажба на дребулии, разни производи на крстосниците, испружени рачиња и граѓаните со право се в чудо невидени што да сторат. Има интервентни служби во рамките на Министерството за труд и социјална политика кои треба да реагираат, но тука има дилема што да прават понатаму со тоа дете, дали да го одземат детето од родителите, дали на тие семејства да им обезбедат подобри услови за правилен раст и развој на децата. Затоа сакав да кажам дека со обезбедување на вработување барем на еден од тие ранливи категории, кои трансгенерациски се принудени тоа да го прават, нешто сакаат, не, треба да се смени нешто во тој дел, а тоа е кров над главата, вработување, едукација, едно дете на училиште, едно дете помалку на улица, но повторно ќе кажам, затоа поентата е во Министерството за труд и социјална политика, бидејќи се уште го води тој ресор. Иако има тенденции да биде во Министерство за образование, бидејќи згрижувањето не е единствена работа што едно дете ќе го добие во градинка, облека, обувки, храна, спиење и така натаму, туку воспитување и образование, бидејќи треба да се сменат животните навики на децата. Замислите едно дете кое израснало во такви субстандардни услови, каде што било принудено да пита, сменете му го општествениот контекст, средината, обезбедете му сите образовни, социјални и економски други услови, да видите дали тоа дете ќе пита, дали ќе биде злоупотребен неговиот труд, не само на дете, туку и на целото семејство. Да, нели, постојано психолозите велат дека до одредена возраст кај детето влијае семејството, домашното воспитување, после го превзема улицата, но во овој случај после изгледа веднаш ги има превземено улицата, така што затоа е и неопходна таа промена, можеби, на амбиентот, за да стекне други животни навики, така велите вие. Јас зачнав околу одземање родителско право, а тоа е последна мерка која треба да се направи. Тука има многу работа, значи, и од воспитните, образовните и социјалните служби, околу обезбедување на соодветни услови на таквите ранливи семејства, каде што не наоѓаат поинаков начин да обезбедуваат егзистенција и некогаш и самото општество е соучесник и ги принудува. Значи, не можеме ние да кажеме како некои политичари грдата слика на градот или во државата, кога ќе видиме деца со испружени рачиња. Значи, нешто треба да се смени. Многу лесно се донесуваат акциски планови, стратегии, но нема за тоа спроведување во пракса, нема доволно буџет за таков тип на активности и нема, би рекол, добра волја секогаш од страна на државата да го реши овој проблем кој со декади, со децении, десетлетија се случува од осамостојувањето на Македонија до денес. Ниту една влада не успеала да го елиминира, би рекол, тој проблем. Тој проблем е поврзан и со економскиот статус на таквите семејства. Не само што не се елиминирал овој проблем, но дали со текот на годините, вие рековте 30 и кусур години веќе се занимавате со оваа проблематика и сте многу активни, конкретно вие на ова поле, дали е нешто подобрено? Има подобрување. Подобрувањето, можам да го кажам дека по силно наше залагање дека има 2000 деца или 1500, 1000, зависи. Кои што секојдневно питачат, така? Не, кои порано кои нема извод од матична книга на родени, деца фантоми. Значи, оперира едно време со бројки од 300, 330 и така натаму. Ние секогаш идевме со сива бројка од 5 на пута 5, помножено по 5, и мислам дека тој дел се работи. Она што е загрижува е отсуството на децата од образование, училиште. Што исто противзаконски. И исто, да, задолжително основно средно. Јас би рекол треба да биде задолжително и градинката од трета година, за да можеме навремено да ги тргнеме децата, да ги отргнеме од канџите на... Некогаш се случува да и криминални групи ги користат децата за обезбедување средства. Така да, едно дете во градинка на време, со други животни навики, со прикладна обувка, облека и интеграција во средината, тоа дете нема да го гледаме така често на улица или што помалку ќе го гледаме на улица, затоа што прво ќе му биде детето, ќе си добие друга животна преокупација и она што треба да биде правилен раст и развој, нели, многу често говорат меѓународните фактори дека првите 5-6 години се најважни на свет. Во правилниот раст и развој на децата, ние ако ги препуштиме, ако ги препуштиме во тие први 6, додека стигне тој до училиште, тој веќе може да биде регрутиран и за малолетничка деликвенција, и за криминал, и за трговија со деца и така натаму. Мислам дека мора тоа да се направи. Се надевам ќе има сериозен исчекор напред со можниве промени во државата, во Македонија, и би требало ова да им биде фокус на сите идни влади кои, ако сакаат да се пофалат дека работат за добробит на децата, навистина да ги превземат овие мерки. При еден ваков комплексен проблем, очигледно е дека за нештата да профункционираат, потребно е во спрега да бидат сите. Значи, и сите институции, и секој од нас. Ова е добра поента, медиуми со едукативни програми, што е злоупотреба, образовни, иако не секој може да има пристап до до лаптоп, до интернет, и тоа е исто проблем. За пандемијата имаше таков проблем. Да, видовме како Исклучени деца од образование, а Фактички дискриминирани беа. Дигитална писменост, а тие не можат да пристапат до основно помагало. Значи, повторно беа дискриминирани. Повторно заостануваат. Заостануваа. Сега има проблем повторно и со учебниците. И тие во печатена форма не се готови. И сето тоа влијае на квалитетното образование. Ние имаме професори, наставници, воспитувачи кои се високо мотивирани, си ја сакаат работата, но за тоа треба неколку предуслови, не само соодветна надокнада за нивниот вложен труд, затоа што децата нас ни се по 6 до 8 часа во училиште, тоа се 200 дена во годината. Не секој родител е кадарен соодветно да го воспитува и образува детето, да му даде правилна насока. А и детето треба да е подобра верзија од родителот, така? Да, ама за тоа треба и услови, предуслови. Ако не се добијат предусловите дома во семејството, каде ќе се добијат? Во градинка, во училиште. Вие знаете дека на многу деца воспитувачката им е рол модел. Наставникот, класниот, наставниците, некои дури деца и ги засакуваат предметите поради наставниците. Да. И ние, И после во животот се определуваат токму поради наставникот. Професионално, да. И ние треба да ги чуваме тие кадри како многу важни, затоа што без квалитетно образование и мотивирани наставници, ние можеме да ги изгубиме децата низ годините, не само што сме ги пропуштиле во првите 5-6 години, туку и до 18 години и натаму. И тоа сакам да кажам, ако образованието се реши на квалитетен начин, тие деца кои биле злоупотребувани, тие треба да бидат рол модел на идните генерации од нивната средина, дека може со образование да се излезе од тој волшебен магичен круг на неписменост, сиромаштија и злоупотреба на детскиот труд. Сакав да ве прашам, со, еве, конкретно за образованието, нели, сега акцент ставате, нели, токму на тој проблем. Законот е многу јасен, нели, задолжително основно, задолжително средно. Секојдневно ги гледаме на секоја раскрсница. Но не е задолжителна градинка. С градинката не, како воспитно-згрижувачко образовна институција. Од таму се почне, но прашањето ми е друго. Застануваат и полициски автомобили, ги гледаат дека питачат, едноставно никој не реагира. Претпоставувам дека треба некои просветни инспектори да има и тие да реагираат, така? Каква е целата процедура? Како би требало по правило во едно идеално општество да функционира овој проблем во моментот кога ќе видиш дете на возраст што треба во тој момент да биде во училиште, да не е во училиште? Добро, ми се допаѓа, сте се подготвиле. Има неколку проблеми. Прво, детето дури кога е во училиште може да отсуствува од настава. Поради сезонска работа, тоа се случува мај, јуни, септември, октомври и така натаму. Јас не знам како успеваат да ги оправдаат наставниците, односно класните, децата, и како трудовите инспектори не забележуваат дека има трудова експлоатација на деца. И како просветните работници исто така реагираат во такви случаеви. Дали се санкционираат родителите кои ги злоупотребуваат деца? Дали родителите добијат некакви бенефиции од државата, бидејќи се во ризик? Дали државата ги санкционира со парични казни или пак со некакви прекршочни, или пак им го одзема родителското право, е сложен процес, сложен процес, но повторно ќе кажам, сиромаштија, неписменост, злоупотреба на детски труд идат во круг и ние мора со економски активности на семејствата до едукација, со следење на нивното остварување родителско право, строг надзор, со вложување на воспитно-образовниот кадар на таквите ранливи категории, максимално внимание, со бесплатно градинка, вклученост, да не чекаат децата и нивните родители на некакви листи. И тука има дискриминација. Замислете, вработените родители имаат поголема предност од еден или невработени за да одат во градинка. Треба напротив да се направи една генерална програма каде што бенефициите ќе одат директно на таквите ранливи категории во градинките, иако градинките имаат символичен, би рекол, надомест спрема сите услуги кои ги добиваат, но за таквите деца треба да биде бесплатно. Ајде малку и околу другите институции. Тука е Центарот за социјални грижи. Не знам точно за колкава бројка станува збор кога зборуваме за деца кои што се, чиј труд се злоупотребува, но има ли доволно капацитет социјалната служба да се грижи за нив? Во една недоволно организирано општество ќе се случуваат промени. Си одат младите од Македонија. Ние ако порано велевме има 15.000 деца, 5% невклучени во образование и така натаму, бројката сигурно е падната, бидејќи нема веќе ни толку паралелки, ни толку деца. Да. Им се олеснува работата на некој начин, а дали гледаме резултатот Не, тоа? Сакам да кажам, не се вложува доволно во нашата сегашност и иднина, а очекуваме благосостојба на корисниците на нашите услуги, фактички, децата, кои сме обврзани да им ги овозможиме и институционално, и семејно, и ние како граѓанска организација исто така сме имале порано и прифатилишта за деца на улица и кои не одат на училиште, и сме направиле обид неколкумина од нив да се вклучат во редовна настава, дури и откако ги пропуштиле првите години, и забележуваме дека и колку да има децата волја да одат на училиште, самите општествено-економски околности и ги попречуваат. Значи, нема овозможувачка околина тоа да се случува. И затоа цело време инсистираме, образованието е клуч и решение на овој проблем, секако со она што го нагласив неколку пати, кров над глава, вработување на родители, строг надзор на родителско право, и менување на животни навики. Овие ваши предлози, да речеме, за решениево не е нешто што првпат сега кажувате, напротив, апелирате веќе подолго време. Какви се реакциите? Еве, па, конкретно за кров над глава, за вработување на барем еден родител. Знаете како институциите функционираат, ако има финансиски импликации, им е проблематично се. Еве, на пример, за градинката, тоа е потребен поголем буџет, така? Да, па и тие може да реагираат ако има меѓународни фондови, ако некој поддржува некакви програми и така натаму. Самоиницијативно? Ние во државата треба да ги решаваме со нашите, бидејќи ние како граѓани го полниме буџетот и бараме одговорност од државата соодветно да ги троши парите за намени кои се неопходно потребни. И ако не се вложува за децата, а се трошат средствата за други намени, тогаш не сме одговорни и сериозни како држава. Ако сме ратификувале Конвенцијата за правата на детето, ако сме ратификувале Конвенцијата за најлоши форми на злоупотреба на детски труд, факултативните протоколи, очигледно дека ни недостига поголема посветеност и сериозност, затоа што ако до година повторно дојдам на гостување, говорам дека и сѐ уште има деца чиј труд се злоупотребува, ги гледаме на улица, продаваат, не одат на училиште, под високи температури се, со мајки со мали бебиња и така натаму. И тоа не знаеме чии се, обично ќе земат некое дете да го прошетаат само така. И тоа го евидентираме и ние само збориме за тоа, не се преземаат активности, значи не сме доволно посветени и сериозни како држава и мислам дека не можеме да го положиме испитот. А кога доставуваме извештај до Комитетот за правата на детето, ние ги посочуваме овие проблеми заедно со коалиција, Македонска коалиција за правата на детето, вклучени повеќе организации, над 30-тина. Од таму стигаат силни препораки од Комитетот до државата. И државата треба да ги измени нештата за да не се повторуваат со следниот извештај. Но многу често забележувам дека многу работи се повторуваат. Тоа значи дека нема чекор голем напред, освен, морам да признам, за извод од матична книга на родените, тука се подобри ситуацијата. Но и таму мораше да се случи една многу лоша ситуација, претпоставувам, па од тогаш дека се случи, така, откако ќе почне некој, за жал, нели? Па добро, често се случува откако ќе се случат некакви трагедии или несакани, неочекувани состојби, да се мобилизираат институциите, ама тоа и под притисок на граѓански сектор и медиуми, јавноста, значи, тие повеќе некогаш се плашат од јавноста, отколку од нивната совест и одговорност и ингеренции што ги имаат. Тоа им е задача, за тоа се платени, тоа треба да го работат. Е, па ајде, кога сме кај јавноста, додека чекаме државата да профункционира, како ние, како единки, можеме да помогнеме? Прво да почнеме од она кога на некој начин за подобро се чувствуваме, ќе му фрлиме некому 50 денари, 100 денари. Што правиме со, каква услуга му правиме на детето со тие 100 денари? Многу е неблагодарно да кажам дека со давање на средства ние сме соучесници и го поддржуваме, ја поддржуваме тенденцијата да Да биде детето на улица, а не во школската клупа, така? И да некој заработува на негов Кој е тој некој? Па некогаш самите родители, некогаш тие што ги изнајмуваат, тоа треба службите да кажат, Министерство за внатрешни работи, интервентните служби во Центар за социјална работа. И да ги изнајмуваат, повторно родителите ги изнајмуваат, така? Значи, јас повторно ќе кажам, системски треба да се работи. Тука спрега интерсекторски треба, многу фактори се вклучени се. Прво, еден успешен градоначалник не може да биде успешен ако се фали само со инфраструктура, а во местото каде што градоначалникува има деца кои се исклучени од образованието или деца кои чекаат на листа во градинка или нема доволен опфат на деца за вклученост во градинка. Тоа е неуспешност, според мене. И мислам дека не може веќе вака да помине. Иако има градоначалници, баш забележувам, бидејќи водиме една активност, општини по мерка на децата, односно место за растење посветени на децата, се трудат градоначалниците многу да вложат во рано вклучување на децата во градинка, но немаат 100-постотен опфат. А ако немате 100-постотен опфат, а децата се исклучени од рано вклучување во градинка, тука сметајте дека во канџите на криминалот, на злоупотребувачите, на тие што ги користат децата за остварување на одредени средства и профит на нивниот грб, вребаат и тие тоа го исползуваат како слабост на системот. Јас за крај би прашала што можам јас, било која индивидуа која што сега во моментов гледа, да направам, како да се помогне. Ако ова не е помош, така можете да му купите нешто за храна, знаете дека барем ќе ја изеде, пари не. И можете да се јавите во Центар социјална работа, интервентна служба, не знам дали функционира уште бројот 15505, нека се помачат малце, иако таму имаат проблеми со капацитети, нема доволно луѓе на терен и така натаму. Некако треба да се направи и медиумски, мора да се покрива медиумски, мора да се покрива медиумски, затоа што само на тој начин може да влијаеме на свеста на граѓаните дека ово е сериозен проблем и дека сите заедно треба да го решиме. Дали, со оглед на тоа што, значи, вие и ги детектирате проблемите, но и нудите решение, дали можеби имате направено некоја споредба или би пресликале нечие решение од друга земја која што го имал сличен ваков проблем, а нашло солуција? Се обидов да не го кажам тоа, ама ќе морам да го кажам. Нас град Скопје, ние конкуриравме во град Скопје токму за изработка на акциски план и стратегија за решавање со проблемот со децата на улица и нивно рано вклучување во градинка. Таа стратегија не стигна до советниците на град Скопје, ниту пак кај градоначалничката. Едноставно не знам каде е, можеби е некаде во фиока. И беа потрошени средства да се изработи стратегијата, акцискиот план, но реализацијата не, затоа што за секоја стратегија, акциски план, треба да се има и буџет, односно финансиски импликации, кои очигледно градот Скопје сѐ уште не е спремен и подготвен да вложи во оваа ситуација. Така да ние сѐ уште ќе гледаме дечиња со испружени рачиња кои питаат и повторно ќе кажам, на тој начин, ако не се превземат нешто, индиректно или директно, сите стануваме соучесници. Многу ви благодарам на ова ваше гостување и се надевам дека за една година, пардон, кога повторно ќе гостувате, дека малку ќе се помрднат работите. Јас очекувам, инаку, ако нема поместување, нема смисла нашата работа. Ви благодарам уште еднаш што постоите. Благодарам. Да. Ви благодарам и јас на двајцата за разговорот.